Вевчани останува неисцрпна инспирација за светските уметници. Тие се воодушевени од природните и културните убавини, изворите, храната, традицијата и гостопримството. На меѓународната ликовна колонија Вевчански видувања во текот на 10 дена од 21 јуни до 1 јули ќе творат 22 уметници. 22 уметници ќе творат и ќе создаваат дела кои што ќе испишуваат историја. Оваа година имаме уметници од Македонија, но исто така и од околните земји како Србија, Грција, Словенија, Црна Гора, имаме од Велика Британија, од Соединетите Американски држави, од Франција. Значи, ќе биде една меѓународна колонија каде што луѓе и од различни меридијани ќе можат да ги разменат своите искуства, идеи, инспирации во творењето на нивните дела. Уметниците воодушевени од можноста да творат во место опкружено со природа која инспирира. This is my second time in Vevchani. Ова е втор пат да сум во Вевчани. Има две работи што ме воодушевуваат тука, првенствено локацијата помеѓу езерото и планината, што е еден посебен спој, особено значаен за уметниците. Prvi put sam i presrećan sam da sam deo ove manifestacije. За прв пат сум овде и пресреќен сум што сум дел од оваа манифестација. Имам инспирација. Веќе одредив на што ќе работам. Колонијата беше отворена со аукција на три ликовни дела насликани од учесниците, чии средства како и донации ќе бидат донирани за поддршка на повредените од пожарот во Кочани. Нина Ритоновска, Сител телевизија.